Денеска Средното општинско училиште Љупчо Сантов организираше свечен прием на гостите од земјите партнери од проектот „Осум струни на нашите лакови“, финансиран од Еразмус Плюс програмата. Проект во кој Кочанската гимназија успешно учествува во реализација на предвидените активности. Партнери на проектот се училишта од Турција, Италија, Велика Британија и Португалија. Which is located in the west, yeah, northwest of Turkey. И дел од тимот сум од Турција кој што го спроведува проектот „Осумте струни на нашите лакови“, што е всушност и за осумте интелигенции кои што ги поседуваме како личности. That's, we are And we are really happy to be Значи, ние сме инволвирани во проектот „Осумте струни на нашите лакови“. Работиме, имаме три пристапи во користење на ваквата интелигенција, а посебно работиме со деца со посебни потреби. But we're really happy to be here for the first exchange. Thank you. Гостите денеска ги посети и градоначалникот Никола Чоилиев, кој им посака пријатен престој во Кочани и успешна работа. Да го искажам моето задоволство што Кочани и моето училиште, односно училиштето Љупчо Сантов, се денеска домаќини на програмата од проектот кој е ваша цел и задача денеска. Од денешната реализација на овој ваш проект да излезете сите побогати и за едни нови искуства кои понатаму ќе послужат во животот на секој од вас поединец. Реализација на вашата програма имате убава прилика и можност меѓусебно подобро да се запознаете и да ги размените вашите искуства, мислења како во делот на образованието, така и во делот на секојдневното живеење. Директорот Игор Христов ги запозна присутните со училиштето, наставниот кадар и истакна дека оваа средба е од големо значење за нив како домаќини. Инаку, проектната идеја е да се примени теоријата на повеќекратна интелигенција на Хауард Гарднер, според кој постојат осум видови на интелигенција, а основната цел на проектот е да се поттикнат учениците да ја сватат важноста за користење на нивните сопствени предности, за да им пристапат на различни теми и размислувања за нивниот омилен стил на учење.